Продолжениот празничен викенд причина граѓаните да патуваат во странство. Туроператорите се задоволни, а подготвија интересни аранжмани, како во соседните држави, така дури и до Италија. Имаме група која што ќе замине за Рим со авионска програма и таму ќе се задржат од 25 па се до 28 мај. Тоа е едно извонредно патување за нашите сограѓани и брзо и едноставно се стигнува за саат и пол. Имаат разглед на многу знаменитости во Рим. Исто имаме посета во Банско. Имаме, значи, тука Банско има одредени сограѓани кои што ќе отидат и таму. И имаме викенд тури што ги организиравме на краците на Халкидики. Инаку, туристичките работници се задоволни од тоа што годинава сезоната за годишни одмори почнува рано. Веќе првите граѓани кои одат на годишен одмор се во соседна Грција. Интерес има и за нашите летувалишта. Интересот за годишните одмори, кај нас се помести границата на размислување кај луѓето и тоа е една добра работа што почнаа многу унапред, порано да си ги резервираат аранжманите. Тоа е добро и за нив и за нас како агенција, така да веќе сме во една голема резервациска содржина. Годишните аранжмани веќе започнаа кај нас од 20 мај, првата група замина, редовните тури што ги имаме за Халкидики, така да тие ќе се вратат некаде на 27 мај, значи од недела на недела. Интересно оваа година е што туристичките агенции нудат и аранжмани за младите, а тоа се камповите каде младите ќе летуваат, а и ќе учат јазици.